И оваа година колеџот Јахја Кемал со манифестација за децата од сите градинки од Тетовско-Гостиварскиот регион. На годинешниот пролетен фестивал, најмладите од Тетово и Гостивар го прикажаа она што го научиле во своите градинки. Тие се претставија со претходно подготвени балетски точки и песнички, а беа присутни и кловнови, јунаци од приказните и цртаните филмови. Bu sene de her zamanki, her yıl olduğu gibi. Ова е петтиот фестивал по ред оваа година. Учествуваат децата од сите градинки од општина Тетово и од Гостивар. Оваа година се поканети сите градинки, позитивно одговорија 13 градинки, децата од 13 градинки денеска учествуваат со разни точки, поезии, песни, танц. Освен тоа, дел од денешниот фестивал имаме и саем на култура и науката. Внатре во просторот на училиштето е спремен од децата од четврто оделение од нашето училиште. Оваа година сме стигнале до четврто оделение, имаме деца до четврто оделение, настава, тие се две паралелки на албански јазик. До сега сме немале паралелки на македонски и на турски јазик. Меѓутоа, ако има доста заинтересираност, оваа година сме спремни и паралелки на македонски и на турски јазик да отвориме. Кај нас се учи според програмата Кембридж, освен наставата, имаме и разни клубови, клубови по спорт, по шах, по танц, оригами, математика и спорт. Значи, децата, освен по часовите, имаат шанса да се забавуваат и по разните клубови и тоа е најдобар начин тие да се одржи наставата. Eğitim Cambridge programına göre. Во приватното училиште Јахја Кемал веќе петта година функционираат паралелките од основно образование. Со почетокот на месец мај течат и уписите на основците за учебната 2017-2018 година.